од скоро, пред два-три дена. Бот најмалку им одговара и на едните и на другите, тука немам дилема, но реков, Башкими минатата сезона беше специјалист за реми исходи. Шанса, Контрерас! Еве го колумбиецот во 82-та минута, во вториот контакт со топката, погодува многу прецизно, силно, немоќен тука Стојковски, апсолутно заслужено е водството на Арсини. Контрерас. До топка, малку простор, гледате, и сега шоуто со Ола и Себикан започнува. Само аут за Силекс, поточно во продолжението на таа акција. Манојлов за Хасукиќ, еве 1-0. 48-ма минута, Есмир Хасукиќ. Трет натпревар и трет погодок се покажува како вистинско засилување босанскиот напаѓач. Проследува напред за Манојлов, сега топката таму лево, еве можност. Дали ќе има пенал? Да, да. Ова е пенал кој што го изнудува Ѓорѓе Џеков. Најстрога казна и жолт картон, поточно црвен картон. Дарко Сековски за 12-тина минути два пати во бележникот на судијата Ралевски. Утврдено е дека нема офсајд. Еве шанса за Богдановски против Наумовски. Погодува Богдановски. 2-0 води Силекс од 60-тата минута, поточно еден час игра, откако Скопје одлично парираше во првото полувреме. Еве во второто гледаме дека тимот Прекршок прави Мишов. Еве топка напред, Мишов, еден на еден ситуација, ова е 3-0. Не погоди во претходната ситуација, ама сега Александар Мишов го постигнува својот трет погодок за екипата на Силекс од доаѓањето во јануари. Ја одзема оваа топка Личина, се лути Лузијанињо, ама мислам дека немаше фаул. И сега контранапад, Тодоров во 16-тникот на Кавадарчани, вратена топката назад кон Вилдан Керим, центаршут на Керим, опасно е! 1-0, Марко Симоновски. Опасно е! Одличен центаршут на Керим, го заборавија таму домаќините Марко Симоновски, а тој е исклучително опасен итар, добар стрелец и го казнува тоа. И сега шок, студен туш на стадионот во Кавадарци. 27-ма минута, Симоновски, Шкендија Рачиново води против Тиквеш со 1 спрема 0. А Дили не успеа да дојде до оваа топка. Меѓутоа Самел Авал, еве сега добива поддршка. Поп Златанов, шанса за Виздом! Пречка! Еве првата сериозна шанса за Кавадарчани, 78-ма минута. Поп Златанов, Виздом, пречка. Ова е првото нешто организирано, опасно што го направија Кавадарчани во продолжение. Убава асистенција на Траекторијата по која што требаше да се врати топката до крилниот бек Исмаили. Еве добра топка, Радески ја контролира ако нема офсајд, а има. Ќе доигра акцијата, секако ќе даде гол. И сега ќе се огласи Доне Ристовски. За Маневски во блокот е, слаб беше центаршутот. Не беше ниту центаршут, бидејќи не стигна никаде оваа топка. Сега Шабани има ситуација 2 на 2. Добро трча, се уфрла и Радески, проследува кон Малески. Долго си ја пушти топката, 1-0 води Струга. По еден час игра домаќинот доаѓа прв до водство. Ја вади топката од својата мрежа Давор Талески со погодокот на Христијан Малески. Втор пат оваа сезона, како и во претходното коло кога погоди против Скопје. Маневски, ова е пенал! 95-та минута, веројатно играше со рака Ласана Диако. Дава знак Ристовски. Бабунски над голот! Струга Вардар останува 1:0. Давид Бабунски шутираше високо над голот. Не може да поверува фудбалерот на Вардар, 32-годишниот. Рамадани па Абдурамани. Во простор за Ибраими. Криезиу е во 16-етникот. Ибраими влегува во 16-етникот. Добар потек на Ибраими. Уште еднаш повратна топка. Тамба или погоди во стативата. Трумчи, ево Трумчи со помош на еден фудбалер на брегалница. Шкендија води во 61-та минута, во првата шанса во второто полувреме. Сѐ е во ред со Абдурамани, па сега Красничин поведува добар напад. Го избегна првиот старт, дијагонала за Тамба, во добра позиција Тамба, се враќа назад. Тамба против Лемос, удар на Тамба, центаршут, па обид сега таму на Красничи, 2-0. Уште еден погодок од внатре во 16-етникот, шест одигра во Европа оваа сезона, половина од нив победија. Милион и некоја си сума поголема од УЕФА за нивните настапи. И сега Стојанов, прекрасен погодок. Индивидуална акција, доби оваа топка и потоа еден фантастичен погодок од некаде 16-тина метри од влево, го немаше Стојанов никаде, буквално го истрпе тренерот Никола Кузман својот состав. Димовски, добра топка за Крстевски, добар Крстевски, убаво минува, го има Ензенге, оди сам Крстевски, уште еднаш убаво фрлање за Ензенге, шанса за Шкендија. У, каков потек на Ензенге, иако нема офсајд, 3-1 е. Точка на натпреварот, погледнете го потегот на Ензенге само во забавената снимка. Како на мал фудбал, бразилски, на Ване Крстевски, да. Да. Сигурен, сепак.